Малигните заболувања втора најчеста причина за смртност веднаш после кардиоваскуларните заболувања. Кај машката популација, карциномот на простата е застапен со 14,2% или скоро 1 400 000 случаи годишно во светот. Смртноста е некаде на петтото место, благодарение на современиот начин на третман и пристап кон оваа заболувања, или во бројки некаде било околу 300 до 370 илјади пациенти кои што умираат годишно со оваа дијагноза. Е, сега во нашата болница секојдневно се соочуваме со оваа проблематика и генерално имаме некој пораст на пациенти со оваа дијагноза. Тоа е така благодарение на современите методи на пристап на дијагноза, како што е биопсијата на простатата, скринингот, кој што порано се изведува многу помалку, да кажам, а сега веќе имаме пораст на тој скрининг. Доктор Митрески вели дека клучот е во раната дијагноза, а раната дијагноза би била можна само преку скринингот. Напоменам дека клучот е во раната дијагноза, а раната дијагноза би била возможна само преку скринингот. Затоа што ние би ја промениле историјата во медицината, доколку секој пациент над 45-тата година со фамилиарна генеза или над 50-тата без фамилиарна генеза дојде на редовен скрининг. Инаку, секоја година во светот над 12 милиони луѓе заболуваат од некој вид на рак, а 7,6 милиони умираат како последица на болеста. Во нашата држава годишно се откриваат преку 6000 нови случаи на заболени од рак. Нина Аритоновска, Сител телевизија.